Училиштата да воведат едносменско работење, препорачуваат експертите. Со овој концепт по кој се работат или се стрема да работат сите земји, се создава квалитетна стимулативна средина за учениците, поради што истиот треба да биде приоритет и кај нас. Тоа прашање треба да се отвори во реформите во нашиот образовен систем и треба да се постави на ниво на приоритет, затоа што предностите се многу големи. На тој начин ќе се влијае и на воспитната компонента заради тоа што подолгиот престој во една таква квалитетна стимулативна средина ќе може да влијае и на подигањето на воспитанието кое што навистина во овие 20 години е занемарено, нарушувањето на одредени девијации кои што се појавуваат од страна на младата популација и уште многу други прашања. Поред Барбареев, едносменскиот концепт на настава има повеќе педагошки предности. Прво, не е природно за едно дете една недела да оди 3 или 4 часа во настава од наутро, а потоа да оди попладне. Втората работа е споделувањето на една иста средина во која што едно дете од 7 или 8 години, кога е оваа недела, а завршува првата смена, после тоа доаѓа друга возраст на дете од 12, 14 или можеби 18 годишна возраст. Тоа кажува дека тоа не е вториот дом на детето вака како што е концепиран нашиот систем на настава. Ова треба да се промени и училиштето да стане вистинска средина која ќе ги стимулира учениците за време и по одржувањето на часовите. Во која што подолг временски период детето ќе може да престојува во средината, односно во местото каде што се реализира не само наставата, туку што е тоа што ќе се случува и по завршување на наставата, после 4-тиот или 5-тиот час, како да се создадат услови детето да може да има и одредени рекреативни, забавни, културни, спортски активности, активности во кои што ќе може и да има топол оброк. Според Барбареев, во одредени македонски средини услови за едносменско работење има, а некаде треба да се создадат, но она што веднаш треба да се направи е да се работи на анализа на ваквиот образовен концепт.